Скопјани денеска имаат за што да се радуваат. Фудбалскиот клуб Вардар го прославува својот 75-ти роденден. Ова се мигови на љубов и на радост кон најтрофениот фудбалски клуб. Велам добро утро за Александар Баевски, спортски директор на Вардар, неколешен играч и капитен на најтрофениот клуб. Добро утро, поздрав до сите гледачи на македонската телевизија. Фала ви на поканата за учеството и се надевам дека денеска сите ќе се радуваме на роденденот на фудбалскиот клуб Вардар и на навивачката група Комити. 19 часот и 30 минути, сите на градски. Па да, тоа е паролата, сите на градски. Се надевам дека ќе има доста публика, се надевам дека ќе дојдат да го поздрават, што се вика Миленичето на Скопје и на Македонија. Вардар се менуваше низ годините, ако направиме на ретроспектива. Како беше никогаш, како е денес? Па да, се менуваше со генерации. Некогаш беше на тронот, што се вика, горе и на Југославија. Сега сме, за жал, во втората лига, али како што имаме ние парола, прва, втора или трета лига, секој со Вардар, така да тоа е тоа, тоа ни го крвта. Многу генерации поминале низ Вардар, спортски легенди кои што оставиле посебен белек во клубот. Игравте и вие никогаш за Вардар? Да, јас сум дете на Вардар, јас сум од 8 години во фудбалскиот клуб Вардар, со 16 више дебитирав за првиот тим, играв до 22, после отидов во странство, на 28 пак се вратив уште година дена, и еве сега сум више, као спортски директор година и пол, али и пред тоа во клубот, значи скоро цел живот во Вардар. Верувам, беше чест да се облече некогаш дресот на Вардар, тие црвена, црна боја која што, нели, сите ние Скопјани ја сакаме. Па не само некогаш, и сега е огромна чест, дури сега би кажал дека е поголема чест да се облече дресот на Вардар во втората лига, пошто треба Вардар да го сакаш и кога е доле и кога е горе, али повеќе се сака клубот кога е доле. Јас така мислам. Така да секогаш е чест да се носи црвено-црниот дрес. Од мал мене ми беше сон да играм за Вардар. Еве, бев играч, бев капитен. Сега сум како спортски директор, мислам дека сум го исполнил својот сон, што се вика, да игра за Вардар и да бидеш у структурите, раководните структури на клубот. Споменавте и вие, Вардар победувал, губел, меѓутоа секогаш се издигнувал онаму каде што вистински заслужува и се надеваме дека и во иднина таму ќе биде. Па да. Сега сме, мислам дека сме на прав пат да се вратиме, да го вратиме Вардар каде што ме местото, тоа е во првата лига. И не само во првата лига, него на врвот на првата лига, да биде шампион, да освојува купови. Се надевам дека за следната сезона ќе бидеме пролигаши, не се надам, него сум сигурен. Така да ова раководство мислам дека е кадрно да го направи тоа и не гледам пречка која ќе не спречува тоа. Подготвено ли сте за вечерашниот натпровар? Времето е погодено, временската прогноза вели дека нема да врне? Па да, имам една еуфорија. Вчера бевме баш со представниците на Железничар, пристигна во Скопје, мислам дека ван Македонија едини клуб кој што знае и еден клуб кој што го респектирате фудбалскиот клуб Вардар. Тоа го видовме вчера и со гостите. Голема благодарност на навивачката група Комити, која исто така слави 35 години, и за организацијата мислам дека ова ќе биде стварно добар спектакл. А ги споменавте Комитите, 35 години, тие се верна поддршка на Вардар секаде каде што играте, каде што патувате. Што значи кога има такви навивачи, а вие сте на терен? Па тоа оди едно со друго. Значи, фудбалскиот клуб Вардар без Комити не е ништо, Комитите без Вардар не се ништо. Така да тука има една енергија, една сплотеност која што трае вечно и мислам дека ќе трае и треба да се негува тоа, пошто, како што кажавте, они се секдека со нас и голема благодарност до нив. Јас се ставам како еден од нив. Као дете сите сакавме да бидеме Комити, така да тоа и денес така. Ако никогаш нашите родители не носе на градски да го гледаме Вардар, сакаат ли сега помладите генерации да даваат поддршка на овој спортски клуб? Па за жал сега све помалци има публика, мислам децата се превише настроени кон телефони, кон мобилни телефони, кон тоа иваат доста и на телевизија се игра фудбал. Би требало секој што го сака клубот да го донесе своето дете на стадион. Еве, апелирам и за вечер, за децата се гратис, значи гратис, цената е симболични 100 денари, така да што повише деца, што повише младина дојде, и мислам дека Вардар ќе има и натаму свој навивач, свој поддржувач. Бројни спортски легенди дадоа поддршка, упатија пораки за роденденот на Вардар, пораки стигна дури и од Катар.
Да, да, стигна от Катар, от Бруно Фернандеш, играчот на Манчестер Юнайтед. Голема благодарност до него за поддршката. Тука пред све одигра и екс нашиот играч, нашето дете Стефан Ристовски, кој игра заедно во Спортинг. Стефан е наше дете и со тоа придонесе Бруно да даде таа порака и благодарност до Бруно и до Стефан. Така, како бранешен играч на Вардар, капитен на Вардар, каде го гледате Вардар во иднина? Па во иднина пред се го гледам прво во првата лига, потому понатаму го гледам како шампион и учесник во една од групите, еве нека не претураме во групната фаза за Лигата на шампионите, али мислам дека Конференс лига и Лига Европа би била реално за следните 5-6-7 години. Благодарам на одвоеното време. Уште наш покано да сите наши гледачи, 19 часот и 30 минути, сите на Градски. Благодарам на поддршката, апел за сите што може да дојдат на што поголем број и да не бодрат и да ни покажат сите колку го сакаат Вардар. Едноставно, нас оваа поддршка ни е потребна, а ние тоа ќе им го возвратиме. Се гледаме вечерва на Градски. Се гледаме на Градски. Поздрав. Студио, доколку се слушаме, 19 часот и 30 минути, да го обоиме Скопје во црвено-црната боја.